Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Во теквешијата нови 6 случаи на коронавирус. Четворица во Кавадарци и двајца во Неготино се позитивни на COVID-19 во последните 24 часа, потврдија од Центарот за јавно здравје. Заболените се на возраст од 25 до 71 година. 5 од позитивните се со симптоми на вирусот, а еден нема симптоми. Двајца од заболените биле во контакт со позитивен, а останатите не знаат како се заразиле. Еден заболен на 69 годишна возраст е хоспитализиран во Охрид. Останатите се на домашно лекување, рече за КТВ епидемиологот доктор Ристе Јовановски. Тој нагласи дека во моментов се работи на откривање на контактите на новозаболените и ставање во изолација. Заедничка пресконференција денеска одржа премиерот Заев и еврокомесарот за проширување Вархеи. Целиот пакет документи се придонес кон создавање силен политички момент за уште еден, овој пат ќе речам конечен исчекор за европската агенда на нашата земја, во кој ќе отпочне преговарачкиот процес согласно новата методологија и влегување во нова повисока фаза во остварувањето на нашата стратешка цел членството во Европската унија. Дополнително, особено важен момент е што извештајот на Европската комисија се објавува во периодот на реафирмирање на реформските чекори и програмата на новата влада и представува одлична алатка за прецизно дефинирање на приоритетите и секторските планови во наредниот период. На овој начин се создава силна синергија и комплементарност, поефикасно планирање на необходните ресурси и подобро фокусирање на целиот обштествен потенцијал за испорака на конкретни резултати за просперитет на Северна Македонија и на нашите граѓани. Сите овие аспекти се важни и по однос на подготовката на земјата за преговарачкиот процес. Согласно досегашната практика, извештајот на Европската комисија дава јасна слика за состојбите во земјата. Ги нотира областите каде што е постигнат напредок, како и областите каде што треба да се вложат дополнителни напори за нивно усогласување со европските стандарди. Во таа насока оди и нашата благодарност и за остварувањата и за укажувањата во извештајот на Европската комисија. Во извештајот за Северна Македонија е констатирано дека содржинскиот диалог на владата на нашата земја со Европската комисија се наоѓа на многу повисоко ниво. Се наведува дека Северна Македонија во голем број области постигнува високо ниво на усогласеност со европското законодавство и се препорачува имплементација и испорака на уште поголеми резултати. Посебно се извојуваат наодите во областите фундаментални вредности, избори, владење на правото, судството и борбата против корупцијата, од кој може да се заклучи дека земјата е на добар пат и треба да продолжи со имплементацијата на веќе донесените закони и постоечки механизми. Јас како премиер, заедно со министрите, од анализата на наодите од извештајот, ќе ги искористиме укажувањата на Европската комисија за проверка на нашите акциски планови и стратегии од првиот кластер од поглавијата за преговори, посветен на темелните вредности, кои натаму ќе се преточат, се надеваме, во преговарачките позиции на нашата земја. Дозволете ми посебно да го издвојам исклучително важниот економски и инвестицијски план за Западен Балкан, за кој комесарот Вархеил има најголема заслуга. Сме благодарни сите наши граѓани, владата и сите наши институции. Овој инвестицијски план е од голема важност за подршка на развојот на приватниот сектор, транспортното и енергетското поврзување, дигитализацијата, зелената агенда, социјалните инвестиции во регионот, енергетските проекти во целиот овој регион. Ова е исполнување на сонот
со сите овие милиарди во порака на кохезија на регионот, на поврзување на целиот регион и вистинска мотивација да испорачаме уште поголеми резултати во периодот кој што предстои. Мобилизацијската финансиска подкрепа од 9 милиарди евра преку ИПА 3 финансирањето во комбинирана форма на грантови и поволни заеми за да се подржи економската конвергација на Западен Балкан со Европската Унија ќе испрати силна порака за подршка на европската перспектива на регионот и за комплементарноста на реформскиот процес со забрзаниот економски развој на целиот овој регион. Еден наистина голем пакет, како што може да видите, тоа се 9 милиарди евро од нашиот буџет, меѓутоа со оглед на тоа што се уште преговараме со нашите меѓународни партнери, институции со кои што работиме во регионот, и имам и во тој поглед добри вести, тие се спогодвени да продолжат да соработуваат со нас и да обезбедат дополнителни 20 милиарди евра за регионот за тие цели. Значи, треба да ги поврземе сите главни градови во регионот, тоа станува една пречка за трговијата во регионот, значи треба да се поврзе регионот со остатокот од светот што се однесува во поглед на широко појасен интернет. И за да се развиеме потребна ни основната дигитална структура и треба, ние сме подготвени да работиме со вас, да се постигне тоа и да го направиме вашиот енергетски систем многу посигурен и да работиме на зголемување на расположливоста на енергетските ресурси. Ова може да ги смени нештата на вистина во значителна мера. Сите овие проекти може да ги намалат вашите емисии за 60%, и не само тоа, туку и да го остраните смогот со кој што луѓите се очени во градовите. Ние сме подготвени да работиме на сите овие прашања, како што гледате, планот е регионален. Не се работи за тоа колку ќе добие секоја поединична земја, треба да му се помогне на целиот регион за да се развие во наредните 5-6 години. Мојата последна точка е тоа што сакам да кажам дека до сега не сме обраќали доволно внимание на ромската заедница и на нивните потреби, особено кога се работи за нивното вклучување на пазарот на трудот. Мислам дека постои голем потенцијал во поглед на нивниот придонес кон економијата и вие, господине премиер, треба да работите пофокусирано на тоа прашање, и тоа може да го смени животот не само на припадниците на таа заедница, туку и на сите млади луѓе роми кои што ќе се вклучат во образовниот процес подоцна и во економијата. Може би и сите млади во земјата ќе успееме да го спречиме одливот на мозоци и не само овде, туку и во целиот Западен Балкан, и да се вратат во регионот. Извештајот на Европската комисија ја отсликува реалноста и недостатокот на реформи. Правната сигурност за изборите беше подкопана. Реакција на ВМРО-ДПМНЕ. Би сакале да го поздравиме донесувањето на извештајот од страна на Европската комисија, како и заложбата на новата комисија и комесарот Оливер Вархеј за пристапување на Република Македонија кон Европската Унија и отпочнување на меѓувладината конференција и преговорите уште оваа 2020 година. И самото присуство на еврокомесарот на средбите денеска е почит и поттик за Република Македонија. Во коментарот за собранието, извештајот ги нотира активностите на ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата во поддршка за клучните реформски закони кои се од заеднички национален интерес, како што се реформите поврзани со Европската Унија и процесот на интеграција во НАТО. Со ова, јасно се дава до знаење дека опозицијата била и е секогаш во поддршка на евроатланските интеграции на Република Македонија преку вистински дела и придонес, а не преку празни флоскули. Но извештајот јасно кажува дека Македонија има уште многу домашни задачи. За многу аспекти за кои ВМРО-ДПМНЕ предупредуваше дека се антиевропски, Европската комисија забележува и во својот извештај. Прво, Европската комисија се задржува на корупцијата.
Во извештајот се забележува дека таа е распространета во многу области и треба да се обезбеди поактивен пристап од сите чинители кои се занимаваат со спречување и борба против корупцијата. Тука се надополнува и зајакнувањето на борбата против специфични форми на криминал, како што се перење пари и финансиски криминал. Второ, за Европската комисија предизвикува загриженост и треба да се ограничи зголемувањето на употребата на брзи постапки при донесување на законите во собранието. Европското знаменце и брзите постапки беа злоупотребувани од мнозинството на власт во десетици наврати за носење закони за фабрики за марихуана, а и за правосудството. Трето, се забележува дека Македонија е умерено подготвена со реформата на својата јавна администрација, како и дека судскиот систем има одредено ниво на подготовка, односно е умерено подготвен. Од суштинско значење за Европската комисија е обезбедување, почитување на принципите на транспарентност и заслуги. Тоа значи дека нема место за владиниот непотизам и превработување на послушници и партиски војници во обштините во време на најголема светска криза. Четврто, за изборите за кои власта се фали дека биле најдобро организирани, за прв пат имаме став дека класично била подкопана правната сигурност на овие избори, имено, исто како и според ОПСЕ, извештајот вели дека правната стабилност е подкопана со значителни ревизии на правната рамка и владините уредби, а за подсетување на јавноста, власта брутално направи промена на изборниот законник, без знаење и согласност на опозицијата, 5 минути пред отпочнување на изборната кампања, со која власта се ги зголеми за двојно своето рекламирање пред опозицијата. И конечно, во делот на економијата, се нотира дека Македонија постигнала ограничен напредок за време на извештајниот период, и ова е најниската од оценките за напредок кои ги добиваме како држава. Извештајот вели дека спроведувањето на јавните капитални трошоци останува значително мало, а дека нема обезбедување ниту на стабилизација на јавниот долг. Поголемо внимание во овој дел треба да се посвети на драматичниот пат на странските директни инвестиции и процесот на дезинвестирање кој се случува оваа година. Понатаму, опасноста што јавниот долг како критериум за пристапување кон Европската унија од Мастрихт надминува 60%, но и бројните незаконитости на постапките за јавни набавки поврзани со ковид кризата се огромен проблем. Сепак, не можеме да не се осврнеме на неколку клучни проблеми со кои се соочува македонското општество од мафијата на власт, а кои не се регистрирани во извештајот. И тоа, прогонот на десетици новинари кои размислуваат поинако од власта и кои критички ја анализираат нејзината работа. Овие новинари секојдневно се заплашуваат со тужби, повикување во полиција и прогон кој е несвојствен за една европска држава. Второ, молкот на обвинителството за над 30 кривични пријави за подкуп на изборите. И да подсетиме дека во овој дел од случаите имаме и признанија од страна на осумничените. Трето, молкот на полицијата и обвинителството за десетиците случаи на висока корупција од кои јавноста беше шокирана во изминатиот период. Како примери тука се случајот Рекет 2 со Ден Дончев и Диамет, ситуацијата во МНАФ, скандалите со набавка на возила, невештачењето на доказите и телефоните од случајот Рекет и уште многу други. Фрапантното, понатаму фрапантното зголемување на задолжувањето на над 60% од бруто домашниот производ, пари кои се трошаа за подкуп на гласачите пред изборите. Фактот дека расипнички се троши за непродуктивни расходи во време на криза оди директно во спротивност со критериумите од Мастрихт. Сето ова ги направи изборите кои изминаа талибански организирани, а волјата на гласачите беше брутално злоупотребена. Од извештајот се забележува дека фокусот на Европската комисија во наредната година ќе биде на способноста за градење на административниот капацитет и ефективната имплементација на законите во пракса. Тоа е нашата првична домашна задача. Затоа, во периодот што следи како и досега, ВМРО-ДПМНЕ будно ќе следи работата на владата и ќе предупредува за бројните скандали кои веќе се во најава. Како ВМРО-ДПМНЕ остануваме посветени на евроатланскиот пат на Македонија, најмногу при градење на заеднички консензус по националните прашања. За жал, владата како во минатото, така и денес, ја исклучува опозицијата од сите позиции каде што е потребно национално единство. 470 милиони евра се наменети за спас на работните места и поддршка на домашната економија преку четврт пакет мерки, рекоа на денешната пресконференција од СДСМ.
Со ребалансот на буџетот за 2020 година, владата предводена од СДСМ и премиерот Зоран Заев, на одговорен и рационален начин обезбедува сериозни средства за реализација на четвртиот пакет економски мерки. Со овој пакет, 470 милиони евра ќе бидат искористени за помош и поддршка на економијата, за спас на работни места и за јакнување на приватната потрошувачка. Со 70 милиони евра ќе се поддржи исплатата на 250.000 плати во последните 3 месеци од годинава и ќе се помогнат 83.000 работни места. 27,6 милиони евра ќе завршат кај 283.000 граѓани преку платежни картички во вредност од 6.000 денари. Во време на сериозна здравствено и економска криза, државата застанува за секој поединец, за секоја компанија. Следуваат грантови за туристички агенции, ресторани за свадби и игротеки за деца во вкупна вредност од 5,4 милиони евра. Само преку овие три мерки, над 100 милиони евра, завршуваат директно кај стотици илјади граѓани како помош во справување со негативните последици од корона кризата. Од почетокот на кризата па се до денес, владата предводена од СДСМ покажува континуирана и вистинска грижа за граѓаните и за нашата македонска економија. Со четвртиот пакет мерки никој не е оставен сам. Како одговорна партија, продолжуваме да работиме уште подобро и да помагаме уште повеќе за брзо надминување на последиците од економската криза. ВМРО ДПМН бара од регулаторната комисија за енергетика итно враќање на старата цена на струјата. ВМРО ДПМН во континуитет со поддршка на македонските граѓани бара враќање на старата цена на струјата. Регулаторната комисија заедно со Марко Бислимовски се поставени како инструмент на политиката на Зоран Заев и неговите министри. Од тие причини барањето е следно. Бараме веднаш враќање на старата цена на струјата. Македонија платја најскапа цена на струјата во Европа споредено со примањата кои што ги имаат, односно кои што ги немаат македонските граѓани. Од тие причини бараме час поскоро враќање на старата цена и разрешување на Марко Бислимовски како послушник на Зоран Заев и неговите министри. Заев го именувал, Заев да го смени. Ако не, Марко Бислимовски ја си поднесе оставка и целата регулаторна комисија. Затоа што во оваа сиромаштија, во овие отпуштања кои што ги имаме во Македонија, во овој економски колапс кој што ни се случува, да се зголемува цената на струјата е ништо друго освен терор, економски терор врз стандардот на граѓаните на Македонија. Значи, час поскоро да си поднесе оставка регулаторната комисија, ако не си поднесе оставка, да биде разрешена. Да се именува професионална регулаторна комисија, луѓе кои што се ја знаат работата, а некои што ќе бидат први да се сликаат во штабот на СДСМ и да си ја работат работата онака како што треба. Ова се главните работи кои што сакаме да ги порачаме, ова се главните пораки кои што сакаме да ги соопштиме и во овие наши настојувања ќе продолжиме да инсистираме на ова. Ова е важно за илјадници и илјадници семејства из цела Македонија. Ова е важно за македонската економија која што во моментов е на колена. Никогаш наназад 30 години сме немале поголема криза, никогаш повеќе сме немале ваков скок на невработеност уште од времето на транзицијата и на врв на сето тоа, во ситуација каде што во еден куп европски земји се намалува цената на струјата, се намалуваат давачките, се намалуваат казните, во Македонија се случува обратното. Кошаркарската елита почнува викендов, ама без две екипи што се во карантин. Според последните информации од Кошаркарската федерација на Македонија, шампионатот ќе стартува со два одложени надпревари и тоа тие на Академија ФМП и на Вардар, со оглед што сите кошаркари од овие две екипи се ставени во карантин.
Академците, бидејќи имаат 7 кошаркари и 1 член на стручниот штаб, заразени со коронавирусот, а вардарци поради фактот што играа пријателски меч против овој ривал непосредно пред појавата на COVID-19 во составот од Кисела вода. Ова значи дека мечевите помеѓу Академија и Гостивар, односно помеѓу Вардар и Црндрим, ќе се одиграат во термин што дополнително ќе биде одреден. Уште од предходно беше одредено дека вечното дерби помеѓу Работнички и МЗТ Скопје наместо викендов ќе се одигра следната среда 14 октомври со цел центарци да имаат дополнително време за враќање во форма по 14-дневниот карантин на кој беа приморани откако нивниот американец Демиер Пиц имаше позитивен тест на коронавирусот. Ова воедно е новата реалност во македонската кошарка со оглед што според искуствата од другите спортови, пред се од ракометот, вакви одложени средби и привремени прекини се очекува да има повеќе во текот на сезоната. Згора на тоа, комесарот за надпреварување Сречко Хорват ќе се соочи со промени во предвидениот распоред со оглед на настапот на Работнички и на МЗТ Скопје на најавениот ноемвриски турнир во АБА 2 лигата, кој треба да се одржи на Златибор, Србија и да трае најмалку 2 недели. Според сето ова, в сабота и недела треба да се одиграат 3 средби и тоа помеѓу ТФТ и Куманово, Кожув и Пелистер, односно помеѓу МЗТ Скопје, Унибанка и Евроникел. Ако не се смири војната, Ерменија ќе игра против Македонија во Полска. Фудбалот во Ерменија е замрзнат поради војната која се води со Азербејџан, па националниот тим ќе мора средбите да ги игра надвор од стадионот во Ереван, инаку стандарден за домашните средби. УЕФА веќе делегира замена за првата средба. Дуелот против Грузија, кој требаше да се игра на националниот стадион во Ереван, е поместен и ќе се игра во полски Тихи на стадионот Ниески, каде се игра средби на Европското првенство за фудбалери до 21 година. Војната секојдневно станува се поголема, а Ерменија треба да биде домакин на Македонија во месец ноември. Доколку безбедноста не е гарантирана, нема да има фудбал во Ереван, а поголема е веројатноста повторно да се игра меч во Полска. Ерменија и Македонија треба да играат во рамки на шестото коло во новата сезона од Лигата на нациите, а првиот меѓусебе надпревар се одигра во Скопје и заврши со победа на нашиот национален тим. Утре, претежно облачно со повремени врнежи од дожд. Попладне врнежите ќе престанат, а облачноста ќе се намали. Ќе дува засилен ветер од северозападен правец, особено изразен вдолж по Вардарието и во Пелагонија. Температурата до 18 степени. Вие бевте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер! We'll be right back.